Во гимназијата Љупчо Сантов успехот во првото полугодие од учебната 2018-2019 година генерално е подобар во споредба со изминатите години, покажуваат анализите на стручните служби кои по завршувањето на првото полугодие редовно ги прават и ги споредуваат со претходните години. Покрај успехот забележано е намалување на бројот на изостаноци кај средношколците од гимназијата. Она кое што е поврзано со активностите на учениците од претходните три месеци или првото полугодие, во однос на успехот, поведението и изостаноците е направено преку изготвување на статистички наративен извештај кој што говори за зголемен успех на учениците во однос на другите години и секако една блага нијанса на пад на изостаноците. Се одржуваат чести средби со родителите преку воредни и редовни родителски средби, за кои што се информираат за успехот на учениците, за поведението и за редовноста во наставата, која што секако е еден поттик учениците да имаат, односно да покажуваат подобри резултати. Подобрување кај бројот на изостаноци и поведението на учениците регистрирале и стручните служби од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, додека успехот на учениците споредбено со претходните години речиси ист, информираше Елизабета Минова. Полугодишниот извештај на учениците во 2017-2018 година, споредбено со 2018-2019 учебна година, врз основа на изостаноците, ни се намалени, што покажува подобрување. Во однос на поведението, поведението ни е подобро за разлика од претходната учебна година, додека пак успехот ни е приближно исто. Подобрувањето на успехот и поведението на учениците се должи на советувањето на родителите, чии ученици имаат слаб успех, не се дисциплинирани и отсуствуваат од настава подолг период. Педагошката служба на училиштето редовно организира едукативни предавања за учениците и родителите и со тоа заеднички работат на подобрување на постоечкиот проблем. Тоа значи дека родителските школи даваат резултати, за сега функционираат задоволително.